Јавното претпријатие Исар од Штип ќе инсталира водоводна мрежа во познатата штипска населба Суитлак, откако жителите од населбата за тоа ќе обезбедат 70.000 евра. Според претседателката на иницијативниот одбор Симона Санева, договорите се веќе изготвени, а интерес за приклучување досега покажале 113 сопственици на имотот во населбата. Јавното претпријатие Исар и директорот Здравко Коцев направија план за водоводната мрежа. Значи, по секое броило ќе чини 500 евра. Ја користам оваа прилика да упатам јавен повик до сите наши сограѓани на населба Суитлак да појдат директно во просториите на јавното претпријатие Исар од понеделник и да го потпишат договорот за изградба на водоводната мрежа. Заеднички да се потрудиме да овој план прерасне во реализиран проект. Проблемот со вода за пиење во оваа населба е број еден и тој таму е присутен повеќе од 20 години, но досега сите обиди на жителите кај јавното претпријатие Исар остануваа залудни, бидејќи со оглед на малиот број корисници, инвестицијата за претпријатието била неисплатлива. Направивме проект за тој дел од градот и ги повикавме луѓето да дојдат и веќе одржавме неколку состаноци на кои што договаравме, нели, одредени поединости, одговаравме на разни прашања и сметам дека луѓето се задоволни и ние како јавно претпријатие сме спремни доколку луѓето соберат половината од потребните средства да започнеме со реализација. Крајниот рок е една година, но јас верувам дека тоа ќе го направиме ние многу побрзо. Оваа населба веќе долг период е најатрактивна за живеење, па и покрај тоа што плацевите се продаваат од 10 до 20 евра за метар квадратен, организирано водоснабдување сѐ уште нема, а жителите овој проблем го решаваат индивидуално со бушотини. Во моментов таму има околу 300 викенд објекти, но бројот на оние кои постојано живеат постојано се изголемува.